Денеска православната црква ги празнува светиот Тараси патриарх Цариградски и преподобниот Пафнутий Кафалас. Светиот Тараси патриарх Цариградски. Неговиот предходник, патриархот Павле, тајно го напуштил престолот, отишол во манастир и примил схима. Тогаш владееле Ирина и Константин. По советот на Павле, Тараси сенатор и царски советник бил избран за патриарх во 783-та. Набрзо ги поминал сите црковни чинови и постанал патриарх. Човек со високо образование и голема ревност во православната вера. Тараси се нафатил и неволно на овој чин да би помогнал за победата на христијанството над ересите, особено над иконоборството. По негово барање бил свикан седмиот Вселенски собор во Никеја во 787 година, каде што било осудено иконоборството и се повратило и се утврдило почитувањето на светите икони. Светиот Тараси бил мош немилостив кон сиромашните и бедните, им создавал сокровишта и им давал храна. Но кон силните, светиот Тараси бил решителен во одбрана на верата и моралот. Кога царот Константин ја избркал својата законска жена Марија, земал некаква своја роднина та живеел со неа, барајки од патриархот благослов за венчавање, Тараси не само што не му дал благослов, туку најпрво го посоветувал, потоа го разобличил и најпосле го оддалечил од причестување. Пред смртта го виделе како им одговара на демоните: "Не сум виновен во тој грев. Не сум ни виновен ни во тој грев." Така велел додека не му изнемоштил јазикот, па почнал да се брани со рацете, бркајки ги од себе. Кога издивнал, лицето му засветлило како сончева светлина. Овој навистина голем ерарх се упокоил во 806 година. Со црквата управувал 22 години и 4 месеци. Спаси ни, Сине Божи, воскреси из мертвих, појуштија ти,
voливи спасения нашего ради, воплотити ся от святия Богородици и присно Деви Марии, непреложно во человечи вися, распнися же Христе Боже, смертью смерть поправи, един си святия Троиці, спрославляеми Отцу и Святому Духу, спаси нас. Преподобниот Пафнутий Кафалас. Овој светител бил современик на светиот Антоний Велики. За него се зборува дека 80 години носел едно исто расо. Светиот Антоний високо го ценел и на сите им говорел дека тоа е вистински подвижник кој умее да ги лекува и да ги спасува душите. Елици во Христа крести сте ся, во Христа облеко сте ся. Благослови.